Започнува новото издание на емисијата Ординација. Добро вечер, почитувани гледачи, добре ни дојдовте. И вечерва ќе зборуваме за една доста актуелна тема од областта на здравството – гинеколошки заболувања. Ги набројуваме сите гинеколошки заболувања кои што го демнат денешното живење. Дознајте што представуваат канцерогените заболувања, инфекциите, цистите на матка и јајници. Се во ова издание на Ординација. Почнуваме за кратко. Започнуваме со нашиот вечерашен разговор. Како што ви кажав и во самата најава, нашата вечерашна тема се гинеколошките заболувања кај жените. Затоа што се позачестени, оваа тема сметавме дека е доста актуелна, за да ве посоветуваме како да обезбедите превенција од нив, затоа е задолжена нашата вечерашна гостинка, која што на наше огромно задоволство е наша вечерашна гостинка во Ординација, а тоа е докторката гинеколог Окридија Филева. Добро вечер и добро ни дојдовте во нашата Ординација за прв пат. Добро ве најдов. Многу ми е драго на посетава и на поканава. Така. Задоволство ми е во вашава куќа да отвориме една ваква интересна тема. Тема која секако е многу актуелна. Со оглед на фактот дека во голем, во силен подем се малигни за заболување на женскиот генитален тракт. Така. Од особена важност е малце, барем ние гинеколозите, можда повеќе и матичните гинеколози да се потрудат со разговор своите пациентки да ги насочат да еднаш два пати годишно прават редовни контроли. Јас многу пати во смејање на моите пациентки ќе им речам, ајде да створиме една навика како одиме два пати годишно на стоматолог, тоа да го правиме и кај нас, кај гинеколог. Така. Ова е од особена важност, голема важност да овој да се свати сериозно, затоа што има многу заболувања каде што треба да бидеме многу предосторожни. Ево би започнала со карциномите на јајник. Значи, се повеќе студиите на светско ниво покажуваат дека ќерките на мајки кај кои порано бил дијагностициран тумор на јајникот, дека веќе во 30 годишна возраст треба да почнат да вршат испитувања. Така. Како со време, ако има, да речам, некаков знак, да почнат правилно и навремено да се овај дијагностицира. Ова се студи земени на америчко ниво, каде што голема популација на жени се пратени, така да сметам, не е ништо страшно да дојдат и да направат испитувања во смисол, значи, еден ултразвучен преглед, и додатни лабораториски испитувања кои ни се кои не водат кон тој пат да правилно и навремено ги диагностицираме тие тумори на јајник. Така. Не знам колку знаат нашите овај пациентки, нашите жени во Охрид дека нашата болница има супер модерен 4D ултрасонер. Значи апарат со кој може да се верифицираат вакви заболувања. Така. Како број 2, секако дека треба, можда почнав малку и наопачки во ситуацијава, секогаш и порано сме дискутирале за туморот на грлото на матката. Затоа што тоа ги засека веќе жените и уште со, да речам, млада возраст. Так. Ако карциномите на јајник и ендометриалниот карцином се веќе карциноми на повозрастната возраст на жените, карциномот на грлото на матката е многу зачестен веќе и кај млади девојки. Да, за жал. Обшто им е за жал, обшто им е познато кога ќе слушнеш син еден, син два имам, значи тоа е тоа. Кај овој тип на карциноми, жално е навремено да не се открие туморот. Како што би рекли и туморот на градите, на тоа ниво е и туморот на грлото на матката. Така, за тоа и ние правиме оваа емисија. Токму така, да ги подсетиме што треба да направат, да апелираме, да бидат редовни во своите прегледи и да ги слушаат вашите совети како професионалци во областта која што работите. Токму така, и тоа е најважно, затоа што едноставно порциото грлото на матката е видливо. Так. Едноставно под спекулум,
со колпоскопски преглед, каде што со лупа се зголемува грлото на матката, може да се диагностицира многу рано тие промени. И затоа апелирам да редовно еднаш барем годишно се прави тој Папа Николау тест, кој што е многу осетлив, во мал процент е лажно позитивен, но и тоа може да се искорегира. Так. Нормално, со додатни испитувања, со други испитувања, но ако се прави редовно, овај, секако дека нема да имаме напреднати фази на карцином на грло на матка. Така, значи превенцијата е основа. Е најважна. Тука се најважни матичните гинеколози, ние сепак сме секундарно здравство. Кај нас можам да зборувам за оној период кога Министерството направи бесплатни ПАП тестови на, во нашата болница. Тогаш видовме колку жени за прв пат, можда после по своето последно раѓање, се обраќаат кај гинеколог. Да, го направиле тој тест. Да. Која е страшна една работа да чуеш дека некоја жена не дошла 10, 15, 20 години на гинеколог. Так. Значи, просто непоемливо е. Модерните земји имаат овај, нови методи, во смисол, они ке се ги поканат по пошта со покана, како што сега се прави овај, за карциномот на дојката. И кај нас веќе се прават големи чекори, значи ова влада прави доста во тој поглед, но ми се чини вакви ваши емисии и текако се... Ке допрат, баш токму да ни... Да, дефинитивно за пофалба, затоа што некога жените можда тоа сакат да го слушнат ево баш на овој начин. Да, не се добро информирани, би рекла, сигурни сме во тоа, а и новите статистики покажуваат, дека покажуваат отпор кон информираност. Не сакаат баш да се информираат, затоа што сепак, за жал, во 21 век, за некои жени гинекологот е таа тема. И така, се е нешто странно што не сме да се спомне. Дефинитивно. Знаете што уште нешто сакам да кажам? Значи, се дава во државава бесплатни вакцини за HPV вирус. Ми се чини од 100 жени 98 прашуваат зошто да го да вакцинирам своето дете. Значи, ми се нуди бесплатна вакцина која некаде надвор во свет за незе доста се плаки. А ние не знаеме зошто, да. Ние не знаеме зошто, ние сме едноставно уплашени, да, слабо информирани или не сакаме да бидеме информирани. Так. Мислам, веќе од тука е првата погрешка. Так. Јас сметам дека паралелно со женските дечиња треба да се прави со машките, истата таа вакцина. Так. И тогаш секако дека би имале многу помал процент на карцином на грло на матка, него како што е сега. Так. Значи, веќе од тука треба да почнеме со едукација. Так. Значи, девојчињата и мајките, пошто тоа е вакцина која се дава на 10 годишна возраст. Така, не да се чека да се деси нешто, па тогаш дури да интервенира. Дефинитивно, така. Сега можам да искористам овој момент, значи, правеќи ги ПАП тестовите, влегувајќи во брак младите брачни парови, сметам дека веќе тука треба да се размислува околу диагностицирање на било каква инфекција. Затоа што не се само карциномите проблем понатаму. Како акушер би сакала да кажам дека многу зачестени се предвремените раѓања кај пациентките токму, ради тоа што или воопшто не направиле овај вагинални бриселе за да се исклучат и инфекти, дури ни една обична уринокултура не однесле. Значи, имаме пациенти ке кажат често мокрам, имам печење, имам секреци, така. Но никако не ода да ги направат. Ништо не превземат. Ништо не превземат во врска со тоа. Верувам дека и матичните гинеколози се многу оптеретени. Затоа, или барем, знаете што е чудно, оваа генерација до многу информации добиваат од интернет. Значи, со што ние старите генерации не можеме да се пофалиме. За нас беа многу работи недостапни. Но сега ми се чини толку сме избомбардирани по телевизија, по медиуми, преку интернет, значи за се може да се добие брза информација. Така. Значи, кога ќе кажеме, денес ке имав една пациентка, прегледувам, викам, ова ми личи на мола, она веќе влегла преку телефонот во интернет и ги добила сите информации што значи мола. Сега рече доктор ке веќе одмаве разбрав. Така. Бето не е во ред, а бета хацеге то раста. Так. Значи, тоа е тоа што ние не сме го имале. Не сме имале мобилни телефони, не сме имале компјутери така, толку мокни. Да.
информации скоро никакви. Сега и покрај тоа, сепак изненадувачки е факт дека се се зголемува бројот на несвесност. Токму кон тоа го водам разговор. Да. Значи, секако дека за пофалба се овие емисии, затоа што многу информации се добиваат и преку телевизија. Многу информации се добиваат од лични искуства на пациенти. Ако не стигнеме ние докторите нешто да информираме, овај, ево на овој начин. Убаво е, знаете што уште да се спомене, значи и за трудниците веќе кога го почнав разговорот. Во склоп на нашата болница, како и во поранешната старата нереновирана, постоеше психофизичка подготовка. Така. Значи тоа е психофизичка подготовка на мајки трудни кои се спремаат за својот пород. Тие се бесплатни. И убаво е да се информираат барем бремените жени, така, дека на располагање им е ваков тип на подготовка, каде што они ќе добијат секаков тип на совет. Значи ќе се спомене и ова. Значи разговарајќи со нашите овај ангажирани сестри тамо, ќе добијат секаква информација, кога така треба да направат бриз, кога треба да примат рогам ерха негативните мајки, кога треба да се направи скрининг, ако нешто пропушти матичниот гинеколог, они ќе надополнат. Така. Затоа што тамо има видеопроекции, има убав отворен разговор со нашиот персонал. Повремено и ние докторите слекуваме да одговориме на некои прашања, макар што, пак ќе кажам, од денешните мајки се стварно начитани. Многу малку треба да се одговори. Добро, тоа е понекога што социјалните мрежи, што го спомнавте, може да има и негативен ефект. Пошто друго е кога ќе слушнат еве совет од професионалец, некој што го работи тоа со години, или некоја статија која што ќе прочитаат од искуство на некој, без разлика дали ќе биде во Македонија или некаде на страна. Затоа е многу битно тоа што го организирате и што кажувате дека бесплатни се тие совети кои што сите треба да ги посетуваат. Да, и веќе апелираме до нашите гледачки. Дефинитивно, значи многу од нашите бремени жени се вработени. Да. Нашата психофизичка подготовка работи во две смени. Значи покрива две смени, мајката ако работи само предпладне, ќе се закаже термин попладне. Ако им се допаѓа, не се ограничени само еднаш да ја посетат, може да ја посетат два пати таа подготовка. А ние докторите добиваме само бенефит од сето тоа. Значи, од врата ги препознаваме мајките кои биле присутни на овие вежби. Така. Тоа се психичко подготвени мајки, зрели, среќни дека ќе помогнат во актот на раѓање. Мислам дека секоја жена би требала да го искористи овој бенефит. Така. Јас сега би се вратила некаде на почетокот на разговорот. Многу е обширно оваа тема и можеме да разговараме многу време, но ќе поделиме да се видиме нели следен пат. И сега да се задржиме малку на најзачестените гинеколошки проблеми. Значи го спомнавме тука беше карциномот, ги има многу, инфекции, воспаление и слично. Ајде да започнеме некаде од оние канцерогени кои што за жал завршуваат, знаат да завршат и фатално. Еве симптоми на канцер, без разлика дали на јајник, на матка. Еве околу тоа малце да ни објасните, за да можат, нели, не дај Боже да кажеме, ако веќе почувствуваат нешто такво, дека треба да интервенираат и што да направат. Значи, повторно ќе го повторам, на папо тестот е еден од најзначајните методи за диагностицирање. Затоа што сите карциноми, поготово карциномот на ендометриумот и на јајникот, која ќе покажат некаков симптом, во смисол некаква болка која е лоцирана во долниот хипохондриум, значи во долниот дел на абдоменот, болки кои се проектираат и према кичма, тоа е веќе некој завршен терминален стадиум. Затоа, она моето што на почеток го кажав, всушност беше се кажано, но ајде сега уште еднаш да го разглобиме. Значи, ево конкретно за ендометриалните карциноми. Бидејќи најзагрозена популација која најмалку доаѓа на прегледи се постменопаузалните жени. Значи жените кои завршила репродукцијата, кои го поминале климаксот и сега мисла дека сите проблеми завршиле со нејзе, барем од наша гледна точка, од гениталниот тракт, раѓањето од гениталниот тракт, затоа треба да доаѓаат на преглед на ултразвук. Со ваков моќен ултразвук, ние можевме со некој кој беше послаб, значи се мели дебелината на слузницата.
Така. Имаме параметри, значи кога слузницата кога ги помине границите таму од 1 сантим, веќе се дискутабилни и одма се прават киретажи. Ние ги викаме експлоративна фракционирана киретажа, каде што земаме материјал и од каналот и од празнината шуплината на матката. Тој добиен материјал се праќа на хистопатолошко испитување и се утврдува. Дали тоа се само некакви промени кои ради настанати се од хормоналниот дисбаланс или пак се ради некој карцином кој што ако во таков еден момент каде на сам почеток го фаќаме, значи се страшна работа да ние таа жена ја спасиме. Така. Ке следи операција, ке следи повторно праќање на хистопатологија, ако тој процес е раширен, има додатни, значи, зрачна терапија, хемотерапија и жените завршуваат со добар исход. Так. Но ако ова се прескокне, значи, многу често ги фаќаме во терминални стадуми, каде што метастазата се проширила по цела карлица, ги зафатила и коскениот систем, а е доцна. А она само ке се жали за некаква болка во кечење. Има да знае всушност што е. Тоа е тоа. Еве кога сме викаја карциномите, ги објаснивме симптомите и што треба да направат пациентките доколку имаат некој таков симптом. Дали постои некаква возрастна граница каде што овие малигни заболувања се најзастапени? Еве да речеме во поглед на општина Охрид. Знаете како се би било неблагодарно да кажам затоа што ние имаме овај комисија за малигни заболувања каде што доаѓаат податоци од сите гинеколози. Дури и од матичните гинеколози кои ги испратиле да речам до нас. Јас би можела од своја гледна точка да дадам еден личен став, пациентки кои кај мене доаѓале и од прилика кои најмногу од карциномите ги имаме. Значи во Охрид дефинитивно предњачи карциномот на грло на матка. Затоа повторно, можда неколку пати во емисијава повторив, ПАП и само ПАП. Дефинитивно затоа што тоа е првото нешто кое ќе ни сигнализира дека нешто не чини. Потоа е лесно да се прати, да се додиагностицира, доверифицира. Се почести, значи се повеќе имам повозрасни жени, значи над 65, 70, 75 години, кај кои се појавува во таа возраст во крвица. Тоа е еден од знаците кај што они мораат вистина одма да дојдат во болница, бидејќи не е нормално да се добие крварење на таа возраст. Так. Дали тоа ќе биде како мала светла крв, темно крварење или некаква сукрвица, значи таквите пациенти ги молиме да не чекаат ни секунд. Да. Одма да се јавуваат, значи во оваа минатата година јас лично имав 5 такви карциноми. Верувам дека тие се зачестени и повеќе. 4 од нив беа терминален стадиум, завршија со обсежни операции, Вертхајм Екс, каде што се отранува целиот сите лимфни јазли во мала карлица. Значи, апелот е да не чекаме да дојде крајен стадиум, кога шансите ни се намалуваат за преживување. Него првото нешто, па нека биде и болка, па ќе видиме, може да ќе биде баш среќа да го фатиме во почетен стадиум, но крварењето во таа возраст е аларм. Аларм так. На кој треба да се реагира и тоа. Представува опасност, да. Дефинитивно, дефинитивно. Значи, дали од самото општо ни секаде на балканските простори зачестени се карциномите, не само карциномите на женски генитали, значи сигурно дека предњачи карцином на дебело црево, дека имаме просто чудо недоведувачки е дека се почесто имаме ретки карциноми од типот на, ево да не одам во сферата на колегите, но на база на јазик кој е толку редокарцином. Значи, општо случувањето на овие простори, зрачењето, бомбардирањето на околните републики, сето тоа сигурно дека зголемува ризикот за карцином и треба да бидеме многу-многу сериозни, да се грижиме повеќе за здравието наше, почесто да правиме контроли, значи не само на гинекологија. Ако интервјуирате колега хирург, он ќе апелира да се прават во дадена возраст испитување за карцином на дебело црево. Так. Простатата. Значи тоа се карциноми кои што и во општина Охрид и секаде општо во Европа и светот се многу застапени. Так.
Ива, сакам исто пред да ќе продолжиме натака со другите заболувања кои што се јавуваат кај различна популација. Кај помладите ме интересира, како се манифестираат карциномите на гениталиите? Значи, кај помладите, од и самата инфекција, да почнем од инфекција, па карциноми. Так, значи, инфекцијата е првиот степен, па после станува се знак да ги натера да се прегледат. Значи, не само секретот кој што го имаат на вешот, него црвенилото, чешањето, најалармантно е болка при однос. Значи, тоа е сигнал да младата жена дојде на контрола, да се земат вагинални бриseви. Гледајќи е така, гинекологот ќе направи, значи, и поопсежно испитување, ќе направи една колпоскопија, ќе земе пап тест. И тука може рано да се дијагностицира карцинома на грлото на матката. ХПВ вирусот е многу зачестен. Значи, да не зборуваме обширно, имаме нискоризични ХПВ вируси и високоризични ХПВ вируси. Оние кои што се битни за карциномот на грлото на матката се високоризичните ХПВ вируси, кои се тестираат само вака. Ако на папот покаже вирусно присуство, ние правиме ново тестирање, значи се зема материјал кој се испраќа на испитување во МАНУ. Ние ги упатуваме во Скопје, бидејќи за одреден број на сати мора да стигне до МАНУ, затоа тие се земаат, да речам, во Скопје и се вика ХПВ типизација. ХПВ типизација фактички ќе се провери кој вирус го поседува, го има кај дотичната пациентка. Значи, нискоризичните ХПВ вируси не се опасни, тоа се вируси од типот на брадавички кои ги имаме насекаде по телото. Но високоризичните ХПВ вируси се дефинитивно докажани причинители основни за карцином на грло на матка. Така. Значи, од една банална инфекција, дагајќи пациентката, можеме да откриеме нешто по-алармантно. Така. И таквата жена да ја спасиме. Значи, после тоа следува третман, конзервативен, ако е ниска фаза, цинеден, значи имаме протоколна работа, така работи цел свет, работи нашава земја. Значи, према дадениот наод имаме патеки по кои еден гинеколог мора да чекори и да направи права диагноза и соодветен третман. Затоа е многу важен преглед. Да, ева сега да се задржиме околу они инфекции, нели рековме основата инфекцијата. Ненавременото реагирање доведува до полошо од оние малигни заболувања за кои што зборуваме. Попозната од инфекциите е габичната инфекција. Значи, ги има неколку типови. Колку тие можат да бидат опасни за нешто следно, доколку не се санкционираат? Кандидијазата како кандидијаза е многу зачестена. Значи, вагина како вагина е многу погодна за габичките да се множат. И топла, и влажна средина. Сме правили испитување, нели, која ќе правиме пап тест. На 100 испитанички 99% имат кандида. Значи, за нас не е сериозна во тој поглед. Повеќе ја третираме, ја лечиме затоа што она дава непријатност кај пациентката и кај нејзиниот партнер. Так. Значи, кај партнерот сува, сув генитален орган, печење, кај нејзе некако фисце, док мирис, сврап. Многу посериозни се инфекциите кои утре таа млада жена кај нејзе ќе влијат кон нејзината бременост. Значи, од типот уреоплазма, микоплазма, хламидија. Затоа е потребно кај жените кои планираат, да речам, бременост. И многу е убаво бременоста да биде планирана, не да се најдеме изненадени. Него сето тоа да се направи со план. Тоа значи дека таквата жена ќе си оди кај гинеколог, ќе си направи тие пет типа на бриseви, ќе се испратат на овој тестирање, ако се изолира некоја од тие инфекции, се лечи. Лечењето оди на двата партнера. Значи, бадијал е ние да лечиме само пациентка, тоа ќе биде зачаран еден круг кој ќе се пренесува. Значи, ако ние истовремено него лечиме незиниот партнер. Так. Значи, ова се работи кои можда, јас мислам дека ретко, дали некоја жена веќе не го знае. Да. Мислам, да. Дефинитивно го знаат, но не е на одмет ова постојано да се повторува. Така. Секако ради тоа, што многу е важно за понатаму. Морам да кажам дека зачестени ни се спонтаните абортуси. Основна причина за спонтан абортус во 60% е инфектот. Затоа е волкав разговор околу инфекциите. Да, да, да. Ме разбирате? Добро, значи, на внимание на сега. Точно на ова. Затоа што
Најважна ми е она младата популација да биде здрава, да биде донесена на време, не така. Да имаме предвремени породувања, недоносени бебиња, сето тоа носи дадени ризици понатаму и кај самото дете. Значи, молам ако пациентката се открие со тие тестирања било каква инфекција, тоа да се лечи, да се направат повторни присеви и кога ќе добиеме два негативни теста, да се почне со планирана премена. Така. Тогаш сигурно дека таа бременост ќе биде донесена до крај, ќе имаме здрав плод, овој без никакви проблеми и тоа е тоа што мора да го знае секоја жена. Така, спомнавте и вие дека нели пак повторуваме за инфекциите. Јас мислам дека на некој начин можда многу погрешно се лекуваат инфекциите. Дали би се согласила со тоа? Дефинитивно. Значи едно, како еден пример кажав, лечењето само на еден партнер е грешка. Значи прво. Чим се открие инфекција, двата партнери се лечат. И тогаш се избегнува секаков ризик за некаква повторна инфекција, за повторен нареден проблем. Промискуитетот си го даде тоа, тоа е факт неоспорен. И точно ради тоа треба да се, да се проверува, да се прават тие вагинални присеви, некогаш и уриното култура, најобично носење на мокрача во микробиолошкиот завод, може да ни даде знак за кој тип на инфекција се работи. Значи, дури да младата девојка да ѝ е срам да отиде кај гинеколог и тој да иземе на изе присеви, една обична уриното култура може да ни покаже многу и да видиме кон кој правец треба да се движиме. Така да инфекциите не се воопшто наивни. Кандидата како кандида не е сериозна колку што се овие другите. Така. Кој, значи, стварно ќе има проблем околу бременост, околу доносување на бременост. И... Така. Да, цело време ни се врати мамето околу тоа како да ги заштитиме нашите граѓани, како да им укажеме на грешките што ги прават, како иве младите девојчиња да ги натираме да вршат гинеколошки прегледи на време. Дали кај нив постои некоја, може би, поразвиена свест од кај оние повозрастните? Или уште идат со тој тренд дека младите девојчиња не треба да прават гинеколошки прегледи? Мислам дека се менуваат работите. Да. Можда не во толков процент колку ние би сакале, да. Но мислам дека има напредок. Не знам колку во нивните училишта имаме, да речам, да, имаат едукации во некој начин. Да, има некакви едукации. Мислам дека ако ги нема доволно, тоа треба веќе тука да се почне. Секако дека предметот биологија е еден од тие кои професорките кои го предаваат тој предмет, но можда не би било лошо и баш да има сексуално воспитување некое. Да. Каде што од мали нозе, значи девојчињата ќе се припремат како за менструацијата, првата менструација, понатаму како треба една млада девојка да се грижи за своето здравје. Тоа е култура на живење на некој начин, здравствена култура. Е така. Така. Значи, ако не се грижиме за нашето здравје, дефинитивно не можеме да се кажеме дека сме здрави луѓе. Да. Затоа постојат тие контроли, пак ќе речам, како стоматолошка, како друг тип на систематски преглед кој е во училиштата, дефинитивно треба, значи, младите девојки да ги посетуваат и гинеколозите. Воопште не е страшно, не е болно, не знам зошто е се уште табу тема. Так. Но се надевам дека овака се отворени разговори, да, каде што ќе посочиме. Ќе им посочиме, ќе им дадеме совет, некои своји ставови да ги променат. Така, јас би сакала да ве прашам, дали алтернативната медицина е погрешна насока за оние кои што имаат малигни заболувања или кои што се уште имаат мали инфекции? Знаете како, алтернативната медицина, порано, да речем, кога јас можда бев студент, беше за нас табу тема. Но некако и ние докторите добиваме информации, да речам, повратни од пациентите, кај што они сами на своја рака си земале некакви лекарства и вистина кога правиме некои испитување, наоѓаме позитивни ефекти. Так. Па, сакали или не, почнуваме и ние да ги прифаќаме. Некои работи, да речам, и како доктор, јас ги користам. Неоспорни се некои факти, значи порано луѓето се лечеле со треви и сите тие тревки сега се застапени во нашите фармацевски лекови. За карциномите дефинитивно секогаш постоел ставот дека треба диаметрално да се смени начинот на исхрана.
Сакам да кажам дека ако биле претежно на месо, на месни продукти, дека треба да се отфрлат од употреба, дека треба да се сврти на друг тип на макробиотска храна. Така да се повеќе навлегува во здравството ова алтернативната медицина, макробиотиката. Да, но сепак во консултација со лекар, тоа секако, да не забораваме секако, да го кажем. Значи тоа секогаш ќе се прави паралелно со нашата терапија. Никогаш не се отфрла, но оди паралелно со ова наша ординирана терапија. Така, е сега само за крај би сакала уште 2-3 прашања, да не ве задржуваме повеќе, затоа што знаеме дека имаме и родилки и дека навистина сте зафатени со многу работа. За среќа, Општина Охрид добива нови дечиња кои што ќе живеат тука. Дефинитивно, денов е таков. Да, да, и мене ми е мило ради тоа. Да. Вака, сакав да ве прашам, па ќе се вратам на канцерогените заболувања, затоа што преска изумив уште едно прашање во однос на тоа да ви пустам. Спомнавте дека се отстрануваат, значи јајници, матка, кога навистина се во некој метастазиран период, има потреба од отстранување, зарни или да се продолжи животот на таа индивидуа. Постојат спротивставени мислења околу тоа дали една жена, ако живее со еден јајник или матка, без еден јајник изваден, дали би можела да биде плодна. Значи тоа грубо кажано, знаеме дека може да биде така, но јас би сакала да слушам ваше стручно мислење околу тоа. Многу често, значи, кај обај ситуација каде што имаме ванматерична бременост, цисти, каде што имаме неквалитетен јајник, доаѓа до отстранување на еден од јајниците, кај помлади жени станува збор, нели? Бидејќи тука ние прашањето ориентирано. Воопшто тоа не смета во незиниот репродуктивен овој период. Значи, таквите жени најнормално забременуваат. Некогаш таквата туба, со отстранување на таква неквалитетна туба, фактички и се отстранува и проблемот кој таа го има. Така да наредната бременост доаѓа полесно, побрзо, так, без никакви проблеми, значи, ако станува збор за екстраутерината бременост. Иначе, отстранувањето на јајниците кај жени каде што има потреба или ако да речам има некој полимиоматски утерус каде што имаме повеќе миоми на матката, жената крвари обилно, анемизира и неопходен е оперативен третман. Секако ако тоа жена која не навлегла во климактериум, ние ако се квалитетни тие јајници ги оставаме. Така. Значи никогаш ние како лекари не протежираме вадење матка и двата јајника. Секогаш рачунаме дека многу потребно е додека може тие да продуцираат хормони да не направиме една предвремена отстранување на јајници и предвремено влегување на таа млада жена во климакс. Да. Бидејќи знаете што носи тој климаксот. Така да како тоа се прави само во случај, значи ако сме принудени, ако мора да се отстрани. Пак третата по ситуација каде што ради малигнен процес мора да се отстрани комплетно секај жената, и матка, и двата јајника, а таа не е, да речам, се уште во возраст каде што има климакс, постои хормонско-заместителна терапија, која исто се ординира во одредени случаи. Значи, не секоја жена може да ги користи, но она која што може, благопријатно делува на нас. Значи, како да речам, со хормоните копираме оно што двајта јајника нормално би требало да го прават. Значи, дефинитивно постигнат е прекрасен баланс во фармацеутската сфера, поготово во хормонската заместителна терапија, каде што буквално може да се копираат работата и функцијата на јајниците кои што ние како доктори сме морале да ги отстраниме. Затоа, пак ќе речам, се прави со доктор, не по џабе се вели со консултација со доктор, токму заради ова. Да. Значи, жената да продолжи да живее квалитетен живот. Иако ради маликни причини сме морале, значи, да подвргнеме на такви зафати, таа може во совет и во редовни контроли со докторот да има најнормален живот и да живее онака како што и треба да живее. Да, тоа е многу битно. Многу е важен мотивот при таква ситуација, затоа што знаеме дека секоја психолошка состојба на човекот реагира различно, а поготово кога нели животот е во опасност на некој начин, ама секако тука се лекарите, како што кажавте, да не советуваат. Не би сакала да ги заборавиме и цистите, кои што се доста застапени, поготово кај младите девојки. Цистите се една голема, да речам, област која што стварно треба доста да се зборува.
Важно е да се напомене, значи, за овие нормални функционални цисти, кои што многу ги плашат младите, а тие се баш функционални. Значи, имаме голема, барем јас лично, имам голема популација на млади девојки, кои од првата добиена менструација, овој, после неколку менструации, кај нив се создаваат цистички. Значи, и тука постои, да речам, диагностичка метода, која што најчесто, кај тие се вирго интакта девојки, значи, нивните прегледи се прават преку стомак, преку абдоминалнат зид, овај, се следи цистата, значи, пред се каква е, дали е, со каква течност е, дали има прегради, има лимити тука, ако се тие прегради подебели од некој, овај, некоја норма, 1 милиметр конкретно. Значи, се пушта на испитување во терцијарна здравствена установа. Овдека немаме таква можност, значи немаме таков тип на игли под ултразвук, се пунктираат тие цисти и се праќаат на цитолошко испитување. Да, да се видат дали се бенигни или малигни. Одмата се диагностицира. Так. Со оглед, ако е бенигна, има третман, значи таблетарен, како тоа да се регулира. Ако покаже некој малигнитет, значи брзо се остренуваат, се подвргнуваат на овој на третмани. Значи пак се враќаме на она што цело време го зборуваме, да се оди на гинеколог, да се следи, да се прати, да нема страмења. Значи тие се стварно млади девојчиња, значи 10, 12, 13 години, но зато пак ќе речам голем дел од нив гледам дека тоа сериозно го сваќаат, доаѓаат редовно, онака како ги закажуваме, така да и цистите ако се следат, не се никаков проблем. Да, не се опасни. Не се опасни, ако они стварно се следат навремено, се пратат, ако нешто ни сигнализира дека не чини, дека има некој знак за знаци за малигнитет, значи и тука можеме брзо да реагираме. Така, ќе може ли за нив симптоми, еве каква е болка, така значи, да се јавува? Значи, цистите имаат поинтензивен симптом. Да знаат, да препознаат. Да. Овдека и вреди да се кажат симптомите. Да. Значи, он имаат некакви чудни болки во стомачниот дел, но најдраматични се болките кога доаѓа до нивно спонтано прскање. Значи, ако некој девојка знае дека има циста, без разлика колку е таа голема, ќе ги заплаши силната болка во стомак, која им е неодредена, секаде ги боли, страшно е тоа болно, и трае ден, два до три дена. Значи, најчесто е тоа болка на спонтано прсната циста. Значи, едноставно, која ќе оди таа девојка на ултразвука гинекологот, ќе види дека овај, стомачната празнина има исцедок. Ова има исцедок, така да ова има ова излив. Значи и тој излив ја прави таа болка, го дистендира овој и се додека не се ресорбира, девојките имаат болка. Значи треба да го знаат овој факт и да дојдат едноставно, значи да им се купира болката, да добијат лек затоа што тоа е поминливо. Значи тоа ќе помине, но убаво да слушнат за докторско мислење, да им даде совет. И тоа да се реши. Така. Јас мислам дека офативме повеќе теми од оваа област. Ни останаа само трудниците, затоа што температурите ни се покачуваат и сега нели почнува она жештина, а имаме на вистина голем број на трудници овој период. Како да внимаваат, како да пристапуваат кон тие климатски промени? Знаете како, одека и обичниве свекрви, мајки ќе им дадат совет, но ајде, јас докторски. Да. Значи, како нормалните жени се здрави, трудните жени се здрави жени, значи, поменоста не е болест. Но секако, ево, не очекува некаков топол бран, кажуваат, температурните разлики се големи, од пред некој ден многу ниски температури, сега не идовме на летни температури. Да. Тие адаптации за сите се тешки, значи за луѓе кои не се во таква состојба, но бремените жени секако дека треба посебно да внимаваат на својата состојба, во поглед на тоа да директната сончева светлина избегнуваат, да нивните прошетки бидат наутро и навечер, кога немаме такви температури, да се конзумира доста течност, тоа важи и за сите луѓе, да. Ама за нив посебно, дефинитивно, значи честити журања, туширања, ладења, сето тоа ќе благопријатно ќе делува на нив и да доаѓаат, ако се пред крај на своја бременост, значи почесто да доаѓаат на ЦТГ прегледите, на гинеколошките прегледи, да. За да ние можеме докторите благовремено да реагираме. Така.
супер совети си добија нашите гледачи. И сега за крај уште еден апел. Постојано ние се навртувавме околу тоа, апелиравме, но еве онака како одјава вие што би им порачале не само на жените, туку и на сите граѓани од ваша медицински аспект, да кажеме. Знаете како, не знам колку емисија ќе испадне убаво, многу нафрлан разговор имавме, прекрасна. Се обидовме, да. Прекрасна водителка. Благодарам. Дефинитивно ми беше страшно задоволство да разговарам со вас. Се надевам дека ќе има многу вакви емисии, оние многу работи кои ги пропуштивме да ги дообјасниме. Толку ни е времето, ќе ги оставиме за следна прилика. Но јас би сакала да апелирам да гинекологот, гинеколошкиот преглед не биде веќе табу тема. Ние живееме во еден нормален, модерен свет, каде се може да се реши со разговор и доаѓајте на прегледи. На прв удар се матичните гинеколози. Так. Дефинитивно секоја девојка треба да избере матичен гинеколог, кој ќе биде нејзин прв доктор гинеколог кој ќе дава совети, но и ние секундарните гинеколози им стоиме на располагање. Поготово што сега има стварно големи бенефиции, трудниците не плаќаат прегледи, сите испитувања им се бесплатни. Другата популација женска плаќаат само партиципација. Немојте многу да доаѓате, ќе речам, нема толку гинеколози. Така. Убаво завршивме за крај, јас мислам. Ви благодарам за одвоеното време. Како што кажавте, нафрлавме повеќе прашања и теми. Намерно го направивме тоа, да им откриеме се што може би ги интересирало, а не биле во можност да се информираат. Така, се надевам дека, еве, после емисијата ќе интервенираат и ќе се јават кај вас. За се тоа што ги интересира и што ги загрижува. Да, ви благодарам уште еднаш и се надевам дека брзо ќе се видиме за скоро. Се надевам. Ви благодарам. Тука сме ви на располагање. И овде некада е крајот на нашата ординација. Се надевам дека успеавме да ве посоветуваме и да ја подигнеме вашата здравствена свест на многу повисоко ниво. Ве оставам во добро здравје до следниот понеделник. Довидување. Thank you.